че то са кибличиња. Една ног спроти Божик, крупни снеголки паѓале врз луѓето, кои тале да ги завршат последните пазарлаци во раскошно осветлените продавници. Брти. Наголот оден на улица, едно сиромашно девојче се обидувало да продаде неколку кутичиња кибрит, но никој не му обрнувал внимание. Колку сум уморна, воздивнувала, ама не смем да се вратам дома без пари. Очувот ке ме тепа, бидејќи ги нема повеќе ни мајка ми, ни баба ми, за да ме одбранат. Вртам! Да. Пот застанало како магепсено пред излогот на еден дуѓан со печива, восхитувајќи се на вкусните, туку што испечени јадења, но продавачот го избркал девојчето со груби зборови. Оди си, ако немаш пари, не ми стој пред дуѓанот, рекол. Еден господин и едно девојче, завиено со топла наметка, се качеле во кучија, без да го достојат девојчето ниту со поглед. Врти. Врти. Вртам. Девојчето побарало да најде баре малко за ветрина во едно сокаче, но и таму студенилото било ужасно. Ако запалам некој кибриче, може би малко ќе се стоплам, си помислило. Откако го запалило кибричето и пламенчето вивнало, се појавило големо ќумбе. Да. Кое зрачело со пријатна топлина. И многу топло. Но штом кибричето згаснало, ќумбето го снемало и студенилото се вратило уште посилно од претходно. Витам! Да. О, тоа беше само убав сон, но ајде да се обидам пак. Може би приведението ќе се врати. Од вивнатото пламенче на кибричето, овој пат се појавила соба со огромна маса, на која биле наредени најтоплите, највкусните јадења и најпримамливите сладки. Во собата имало еден голем камин со силно разгорен оган и удобни фотели кои чиниш канеле, седни си, одмори се. Но девојчето не стасало да се наужива од гледката на сите тие нешта, бидејќи собата ја снемала. Вртам, тара! Еве ова! Добро, девојчето брго-брго запалило уште едно кибриче. Пламенчето вивнало и при неговата светлина се прикажала една прекрасна новогодишна елка, накитена со свекички и сјајни украси, под неа голем број подароци завиткани во шарени украсни харти. Девојчето ги подело рацете кон таа волшебна убавина. Да, и има свеќа тука, еве, свеќа. Но сето тоа уште еднаш исчезнало. И ја сакам мече. И девојчето сакала подарок, но подарокот го снемало. И ја сакам мече. Многу ми е убаво мечето. Дека си девојче, малечко. А, некој ја скинала ова тука. Ништо, ништо. Разочарано и тажно, девојчето со кибричиња го кренало погледот кон небото, издогледало сребрена трага од една звезда што паѓала. Вечерва некој ќе замине на небо, си рекло. Така ми кажуваше мојата бабичка. Кога да, гледаш дека паѓа чита звезда, ничија душа ќе се качи на небо. Врти страна. Вртам! Е, така. А, бабо, бабо, колку би сакала да бидеш овде покрај мене, рекло и си запалило уште едно кибриче. Во светлината на пламенчето се појавила една старица. О, бабичке, конечно, ама чекај, немој ти да ме исчезнеш овој пат, те молам. Девојчето почнало да ги пали кибричињата, едно по друго. И ликот на бабата се појавил убав и јасен, додека со подадени раце и одел во пресред на внуката. Врти. Девојчето се фрлело во незината преградка и одеднаш не чувствувало студ. Бабата го привела кон себе и го понела кон небото. Наредното утро, наголото од улицата, минувачите го пронашле вкочанетото тело на малото девојче со кибричиња. Околу неа биле расфрлани неколку изгорени кибричиња, но на лицето се уште израчала насмевка на бескрена радост. Чао!